Ивица Јанев е нутриционист и фитнес инструктор, кој долго време работел во Чикаго сад. Повеќе од 13 години ја работи оваа работа во областта на нутриционизмот. Листа на многу клиенти на кои редовно им помага преку програмата онлайн фитнес совети. За подобрување на здравјето и проблемите кои се јавуваат како резултат од несекојдневното живење. Најмногу ги инспирира и ги бодри преку неговите совети. Се зависи од психофизичката состојба и зајакнување на имунитетот. Глобалната пандемија COVID-19 го зазема делот од фитнес програмата. Но COVID-от не е проблем кога станува збор за фитнесот, бидејќи во домашни услови можеме да вежбаме, се друго е изговор, вели Јанев. Јас во пандемијата COVID, додека да завршат карантинските денови и сите тие политички часови, јас имав околу 60 на трансформации реализирано само за време на COVID-от во домашни услови. Баш, да, бев и на телевизија поканет, баш и разговаравме на таа тема. Значи, нема никаква пречка. Особено кога си по цел ден дома и си слободен. Па, освен тоа, да јадиш по цел ден, може да превземеш и соодветна физичка активност. И ако имаш дечиња, да бидеш пример за нив. Така? Ако сте пар, да вежбате заедно. Ако си самец, да го правиш тоа и наутро и навечер, со тоа што ќе се мотивираш. Многу е важно луѓето да се грижат за своето здравје, да инвестираат во себе, во своето здравје, да ги променат лошите навики, да го променат режимот на исхрана. Само така ќе се изборат со вирусот, но и со другите болести. За конкретно за ковидот и конкретно за сите заразни болести, број 1 е нашиот имунитет. Значи не постои, како ви кажат, за ковидот нема лек, така? Треба нашиот систем да се избори за тоа, да. Така? Значи доколку нема лек, кој е посилен? Освен ние самите. Така? Значи, ние пред се треба да инвестираме во нашето здравје, а после да размислуваме да инвестираме во автомобил, куќи и така натаму. На прашањето како да го зајакнеме нашиот имунитет, Јане вели. Имунитетот не се зајакнува преку ноќи, тоа е број 1. Значи, тој започнува уште од родилката кога го дојде своето дете. Значи, тоа е првиот имунитет што еден човек го има. Понатаму текомо имунитетот се гради. Значи може да го влошиме, може да го подобриме. Многу лесно може да го влошиме за многу краток временски период. Тоа е факт, ама не можеме за толку краток временски период да го подобриме. Кои се клучни елементи за да би имаме појак имунитет? Број 1 е физичката активност, број 1 е физичка активност неспорно, број 2 е соодветна исхрана. Што се подразбира под соодветна исхрана? Значи исхраната треба да се избегнува да биде таа процесуирана. Не зборувам веќе за GMO мутирана храна. Туку зборувам веќе кога храната е нормална, нашето поднебие имаме ние нормална храна, е сега наместо да оде целата таа храна преку разни процеси на обработка, на термичка обработка, може да биде свежа или помалку приготвена. Секоја храна што доаѓа како варена и печена е број 1. Зеленчукот свеж е најдобар. Значи тоа се првите појдовни точки.